вечер и добре ни дојдовте во 33-тото коло од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Драги мои, вечерва имате нова можност да станете добитник на нашата седумка која што изнесува над 280.000 евра, односно над 17 милиони 500 илјади денари. Да не заборавам дека и Џокерот носи навистина голема премија, над 1 милион денари, и тука ни се разбира и црвеното топче кое што ви дава можност да освоите дупли суми на добивки. Па можеме да започнеме со вечерашното лото издание. Најпрво да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето студио. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стемановска Тортовска вечерва е во улога на претседател. Елена, дали е сѐ во најдобар ред? Еве вака на самиот почеток да прашам, повели, обрати се до сите оние кои што не следат. Така, добро вечер, Маријана, добро вечер, почитувани наши. Она што е наша обврска е да ве известиме дека и овој пат се обезбедени сите услови да започне и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме со вечерашното 33-то коло. Подгответе се и вие во својот дом, земете ги вашите пенкала за заокружување и лото ливчиња. Така, пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 33-то коло, можеме да го погледнеме телопот, се разбира, доколку ни е подготвен, е 3 003 990 денари. Има одиграно 100.133 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 501 995 денари и фондот за седумка над 17 милиони 500 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерашните седум броеви и што ќе ни донесат тие, какви сѐ добивки ќе имаме. Како и секогаш, така и овој пат се надеваме на најдоброто, а тоа е освојувањето на нашата седумка, која што изнесува над 280.000 евра. Веќе го имаме првиот број. Запишете го бројот 29. Првиот лото број е бројот 29. На ред е вториот број. Да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37, 29 па 37. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот број. Погледнете, црвено топче. Вечерва дупли суми на добивки. Запишете црвено топче. Одиме понатаму. Следниот извлечен број е бројот 8. Го извлековме бројот 8. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува над 280.000 евра. Во меѓувреме го извлековме и следниот број, тоа е бројот 7, и да видиме каква промена ќе направи овој број. Така, веќе имаме добивки со четири погодоци. 43 четворки, 600 денари изнесува оваа добивка, со оглед на тоа што вечерва го извлековме црвеното топче. Следниот извлечен број е бројот 3 и овој број ни донесе сега за сега пет петки, многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Заокружете го бројот 12. Го извлековме бројот 12. Се зголемија добивките со четири и пет погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а ова е последниот број, тоа е бројот 4. Запишете го бројот 4 и овој број ни донесе многу четворки и многу добивки со пет погодоци. Шестка вечерва нема, за жал, ниту пак седмица. Но затоа имаме црвено топче. Ова се среќните броеви: 29, 37, црвено топче, 8, 7, 3, 12 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток црвено топче, па потоа 3, 4, 7, 8, 12, 29 и бројот 37. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва, драги мои, имаме 99 петки со вредност од 10.602 денари. Честитки, а со четири погодоци имаме 1508 добивки со вредност од 600 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 17 милиони 900 илјади денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, многу четворки, многу петки, дупли суми на добивка со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче, така што вечерва петките изнесуваа над 10.000 денари. Останува поголемите добивки да ги очекуваме во некоја следна прилика, потребно е, нели, да се има верба во среќата и не смеете да се откажете, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Во продолжение, драги мои, сега ќе погледнеме еден прилог кој што се однесува на новостите од Инстант лотаријата и на нашите нови среќни добитници. Имаме добитник на 600.000 денари од Инстант лозот Бинго и нашите простори, просторите на Државна лотарија, ги посети и добитникот на шестка од некои од изминатите изданија на Лото 7, па погледнете каде замина среќата. Одиме со прилог. Инстант лозот Бинго ни донесе уште една среќна добитничка на 600.000 денари. Славица Јакимовска од Крива Паланка во вторникот на трет ден Велигден решила да ги замени добитните лозови фрути за нови инстант лозови. Овој пат се решила за инстант лозот Бинго, бидејќи оваа игра ја прати уште од времето кога беше на ТВ екраните и која сѐ уште и недостига. Уште во првата комбинација од инстант лозот и се откриле првите три броеви кои за Славица се од големо значење и ги симболизираат роденденот на Славица и нејзината ќерка. Првата комбинација ја донесе и главната добивка од 600.000 денари. Славица е редовен играч на Инстант лотарија. Таа вели дека и понатаму ќе верува во среќата и добивките од Инстант лотаријата. Среќата се насмевна и на Александар Миладинов од Битола, кој е добитник на шестка од 31-то коло на Лото 7, која изнесуваше 298.287 денари. Тој игра редовно секое коло, а ова ливче го уплатил во продажното место Мобил Планет во Битола. Уплатени се две комбинации Лото 7 и една џокер, а добитна е втората комбинација. Честитки до Славица и до Александар Миладинов на овие освоени добивки. Така, честитки до Славица и до Александар за освоените добивки од нашите игри на среќа. А вие не заборавајте дека можете да станете добитник на некоја фантастична премија токму од нашите инстанти, затоа побарајте ги вашите омилени инстант лозови во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија и освоете некоја фантастична премија. А ние, драги мои, пополека стигнавме до втората игра Џокер. Џокерот ви носи премија вредна над 1 милион денари, па ајде да го погледнеме оној краток џингл и потоа да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Но пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното Џокер извлекување е 436.470 денари. Фондот на добивки е 218.235 денари и вечерва нашата Џокер премија изнесува над 1 милион 97 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Започнуваме со извлекувањето. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Уште еднаш, Џокер играчи, среќно. Ова е Џокер комбинацијата. За почеток, запишете 0. Запишете го бројот 5. Па уште една 0. Потоа следува бројот 3. Претпоследниот број на џокерот е бројот 4. И како за крај, запишете го бројот 3. Ова е комбинацијата. 050343. 050343. Ајде да го погледнеме неофицијалниот извештај. Што имаме тука? Како што можете да видите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7096 денари, со три погодоци имаме 27 добивки со вредност од 1051 денар, а со два погодока имаме 240 добивки со вредност од 118 денари и со еден погодок имаме 2544 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува 1 127 000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат. Довидување.